После овогодишниот јубилеен фестивал 25 години Ин Виница Веритас, на кој беше промовирана четвртата книга со афоризми Трагачи по парадокси, дефинитивно се отворија нови граници и перспективи за македонската сатира. Трагачи по парадокси е една од најпромовираните книги на Миле Ѓорѓиевски и сѐ уште има закажани промоции, но и најбараното четиво за 2018-та, 2019-та година во областа на сатирата. А деновиве на авторот Миле Ѓорѓиевски му ја донесе и најпрестижната награда, Екселенција сатира, Радое Домановиќ, награда која Ѓорѓиевски ја промовираше токму од Виница. Посебно ми е драго што овој фестивал е еден од ретките фестивали, ако не можеби единствен во светот, кој функционира 365 дена во годината. Значи, Ин Виница Веритас не е фестивал кој, на пример, се одржува на некој датум и тоа е, и тука престануваат фестивалските збиднувања. Ин Виница Веритас има и библиотека Сатирично ќоше, во која има доста книги од познати сатиричари од светот, но ние сме еден и од ретките фестивали, Ин Виница Веритас е еден од ретките фестивали кој има своја издавачка дејност. Навистина е чест за нас како една помала општина што токму нашиот фестивал е виновникот практично за добивање на една ваква престижна награда, а Миле Ѓорѓиевски е долгогодишен соработник на општина Виница, истакна градоначалникот Ивица Димитров, поздравувајќи ја оваа престижна награда. После овогодишниот јубилеен фестивал 25 години Ин Виница Веритас, на која што ја промовиравме книгата на нашиот соработник Миле Ѓорѓиевски, тоест книгата Трагачи по парадокси, еве, имаме доста позитивни вибрации од страна на екселенцијата, тоест на сатиричарите, не само во нашата држава, туку и во целиот регион. Па така да Миле Ѓорѓиевски со оваа книга доби награда, а тоа е наградата Радое Домановиќ, екселенција сатира, меѓу многу тешка и голема конкуренција од целиот свет. Осврт кон досегашните работи и творештвото на Ѓорѓиевски даде директорот Јовица Илиев. Има припремено 12 книги, меѓу кои четири за едицијата Балканска сатира на нашиот фестивал, и тоа во Вистината е сатирата, тоест во Сатирата е вистината, Балканска трансверзала, Македонска афористичка ризница и секако најновата во едицијата, на која сѐ уште и правиме промоции, Трагачи по парадокси. Досега книгата ја имаме промовирано во Србија, на сајмот на книга во Белград. Наградата Екселенција сатира Радое Домановиќ на Ѓорѓиевски ќе му биде врачена на 22 февруари, а други позначајни награди кои ги има добиено досега се наградите Златен круг, Златна чивија за афоризми во 2013 и 2018 година, Наџи Наман Либан за сатира, Хумореска на годината, Јежев хумор, Бел, Златна сребрена плакета за еротски афоризми.